473 слободни места останаа да се потполнат денеска на вториот уписен рок од јунскиот уписен рок во сите три средни училишта. Вчера во првиот ден имало 819 основци кои ги поднеле своите документи во трите средни училишта. Најголем интерес и оваа година има во медицинските струки и во електротехничките. Само вчера биле поднесени 189 пријави за медицинските струки, а потребите на училиштето се само 102 ученика. Слична е состојбата и во Средното општинско училиште Никола Карев, каде само вчера биле поднесени 50 пријави за електротехничар, а реалните потреби се 34 ученика или една паралелка. Да, има некои мали иновации во однос на машинската струка и во електротехничката струка. Тоа е инсталатер за грејни тела во машинската струка и електротехничар, тоа е во електротехничката струка. Тие два профила се со тригодишно образование. Меѓутоа, како за нови, така да не е лош интересот и одзивот на учениците. Се надеваме дека учениците ќе ја искористат можноста, оние кои што нема да успеат да се запишат во некоја од другите струки каде што бројот е поголем, така да можат тоа да го направат во вториот уписен рок, таму каде што има останати слободни места. Меѓутоа, пак ќе кажам, задоволни сме, вчерашниот ден се одвиваше многу добро, имаше голем интерес од страна на основците и денес, како за втор ден, ситуацијата е добра. Се надевам дека секој ќе си го пронајде вистинското место, но доколку, нели, некој не успее овој рок, шансата може да ја искористи во вториот уписен рок на 28 јуни. Раздвиженост и интерес има секако и кај другите стручни смерови, кои годинава се со благи дополнувања. Ние во моментот имаме пријавено 357 вкупно ученици, основци, кои што аплицираат или сакаат да бидат запишани кај нас. Со тоа што најголем интерес по дефиниција останува електротехничката струка, каде што во компјутерска техника, автоматика се пријавени 50 ученици, за енергетичари во електроструката се пријавени 40 ученици. Исто така голем интерес буди машинската струка, поточно профилот автотехничар, мехатроничар, 44 пријавени ученици. Во сообраќајната струка за патен сообраќај имаме по 40 ученици, така да вкупната бројка, значи, на ученици кои што во моментот конкурираат кај нас е 357. И оваа година во трите средни училишта во Струмица се запишуваат ученици од целиот југоисточен регион.